Битолскиот дувачки оркестр на 30 ноември ќе ја раздрма музички битола на публиката и подготвуваат репертуар во ритмите на джез, фанк и соул. Возобновен во 2015 година, овој оркестр веќе 7 години ја слави традицијата на овој тип музицирање во битола. Нашето големо враќање секоја година го потврдуваме со неколку концерти, а оној што следува е Big Band репертуар, со кој ќе се представиме на големиот концерт, кој на 30 ноември ќе ја раздрма нашата битола, велат од оркестарот. Големите хитови на Джеймс Браун, Фрэнк Синатра, Стиви Вондер ќе зазвучат во големата сала на Центарот за култура во Битола, и тоа во изведба на солистите Нико Георгиевски, Јасна Димитровска и Тамара Стојковска. Битолчани се сеќаваат на прекрасниот концерт кој токму Јасна заедно со овој оркестар во февруари оваа година го изведоа во Центарот за култура, и тоа концертот насловен Love O'Clock, Fly Me to the Moon, кога ги изведоа најголемите хитови на безвремениот Фрэнк Синатра. Реактивирањето на битолскиот дувачки оркестар е на иницијатива на професорот Маријан Бакревски, роден во Битола по завршувањето на музичкото образование и летниот камп Интерлофен во Мичиген. Тој своето образование го продолжува во Бостонскиот конзерваториум за музика во Бостон и Универзитетот Моцартеум во Салцбург, Австрија. Во повеќе годишниот престој во САД има редовни оркестарски и камерни настапи во рамки на универзитетскиот оркестар и камерни групи, но и со оркестарот Charles River Wind Ensemble. По завршувањето на студиите во Моцартеум, Маријан живее во Виена, каде што е член на повеќе оркестри и настапува како соло кларинет и водач на групата кларинетисти. Од 2013-тата започна со работа во Основното музичко училиште во Прилеп, а од тогаш до денес работи во Државното музичко училиште во Битола и е диригент и основач токму на битолскиот дувачки оркестар. Оркестарот кој некогаш постоел, денес е во ново светло со нови музички лица, од кои зрачи љубов и емоција. Билети за концертот на битолскиот дувачки оркестар и Нико Георгиевски, Јасна Димитровска и Тамара Стојковска се веќе пуштени во продажба.